Ќе направиме уште една анализа која што е врзана со војната во Украина, а јас негдека за 10 минути повторно ќе ја вклучиме и колешката Кристина Атовска која што патува кон Житомир, тој оди кон источните, да кажам, фронтови во Украина, бидејќи русите полека се повлекуваат од западните и северните делови, така што се повеќе кон југот и истокот. Со мене во студиото е колегата Александар Себеровски. Александар, добро утро. Добро утро. Со кого го замолив да направиме една анализа околу овој инцидент кој што се случува во Буча, а кој што очигледно е веќе 2 дена, реакциите се огромни, бидејќи сега, да кажем, обвинувањата, контраобвинувањата на двете страни, треба да се биде внимателен, бидејќи навистина се работи за една грозоморна ситуација која што е наводно затечена во Буча после повлекувањето на руските трупи. Русите веднаш излегоа и рекоа немаме ние врска со тоа некој друго правели така натаму, а независните, да кажам, некакви инстанции кои што се занимаваат со овие работи од меѓународни организации за човекови права и така натаму до сателитски оператори комерцијални, пак излегува со своји аргументи. Ајде еден пресек за што точно се работи. Ние говориме за еден многу грозоморен чин, како што напомена Сашо, се согласам со тебе комплетно, во кој што цивили ги изгубија животите. Очигледен е призорот дека е една вознемирувачка состојба во Украина, која што по своите злосторства, комплицираност на настане далеко ги надминува оние што да сега ги видовме во претходните војни во последно време на Блискиот исток, меѓутоа и оние во времето на поранешната Југославија, нели, прочим и кај нас во конфликтот кој што го имавме во 2001. Сепак класификацијата на што точно се случило за тие изгубени таму човечки животи, мене лично во овие моменти ми е се уште проблематична. Некако нормално е да се бара одговорност за тој кој ги убил луѓето кои што нели не се војници од спротивната страна или од спротивниот табор. Меѓутоа за мене ми недостасува меѓународна проверка на информациите за поздравување одлугата на Европскиот парламент дека наверојатно дури денеска меѓународна, доколку биде возможно да влезат на украинска територија, меѓународни надгледувачи од Европската унија ќе пристигнат таму да ги утврдат настаните, но освен огромната загуба на човечки животи, мене ми е проблематична и мотивот и употребата на чинот. Јас се плашам дека ова е еден настан кој што може да ја инволвира целата меѓународна заедница и да даде една нова димензија на украинскиот конфликт. Такви си толкувањата дека ако е фабрикација направена заради тоа, од друга страна ако не е фабрикација, тоа е само по себе страшно. Во секој случај меѓународната заедница ќе мора да реагира на овој или на овој начин. Сега, само еден чекор понатаму. Прво предупредува украинците, велат ова е првото место што го зазимаме после повлекувањето русите. Кој знае што се има случувано во Мариупол и во други поголеми места. Буча е сепак една релативно помало урбано место. Јас ги погледав најавите за она што се, бидејќи сега се работи за тоа дали се работи за воено злосторство, како тоа ќе се квалификува меѓународно. Со колегата Дејан Андоновиќ разговаравме утринава, Путин и затоа ја именува оваа практично војна како воена операција, а не како војна, бидејќи тоа има и правни меѓународни последици, што и како се прави, па и до третманот на овие. Од она што во вакви случаи се случува, оти тоа не ни е прво искуство, како што велиш самиот, констатирањето точно на фактите не го прават новинари и политичари, туку доаѓаат специјалисти, криминолошки, форензичари кои установуваат што всушност се случило со секој од тие трупови. Може ли малку околу тоа, Александар? Во секој случај да. Тоа е можеби клучната алка во овие немили случувања кои што нели, како што реков, ќе фрли едно сосема ново светло на настаните. Проблемот е што доколку се обидеме да направиме паралела на овие случања, ние можеме да ги земеме во Грузија во 2008 година, во Јужна Осетија, сега не ги паметам неколку села, имаше некој слично случување каде што во тој случај стануваше збор за некаква си распрскувачка касетна ракета која што ги убила цивилите, така натаму. И се тоа заврши во меѓународниот суд во Страсбург. Ние ги имаме немилите случувања на Балканот, Сребреница може да се напомене, кој што е можеби
случување од слична димензија, од различна природа, па Добро, дури Сребреница беше многу поголема како инцидент, ова се сепак. Па дури и во соседно Косово, каде што имавме настан кој што потоа стана клучна точка од каде што се така е, клучи, тоа е со Рача, оној прочен настан заедница. кој и денеска го спорат едната, и Србите го страна. спорат, овие го оправдуваат и така. Проблемот е во овие состојби што ние на другата страна ги немаме ниту србите, ниту албанците во одреден конфликт, ниту босанците. Ние имаме една многу моќна и развиена држава која што има нуклеарен капацитет. Русија во меѓународниот суд во Страсбург го изгуби спорот со Грузија, конкретно за 2008 година, но тај натаму продолжува да го негира од гледна точка дека главната теза на одбраната во судењето беше дека самиот настан е изрежиран за да се вклучи меѓународната заедница, etc. И во 2015 година рускиот парламент донесе сосема иницираше нов закон каде што доколку одредена пресуда на меѓународен суд е спротивна од онаа на уставот на Руската Федерација, тогаш тоа е веќе големите сили па и помалите сили како Русија, но и американците не ги признаваат меѓународните судови. Тоа ми беше затоа што тие не дозволуваат нивни војници, офицери и така натаму бидат судени вон Соединетите американски држави, но ги судат дома. Точно. Значи тоа не се не ги признаваме, ама не ги ни судиме. Да, немаме гаранција дека еве сега да не се фатиме воопшто само за Русија, него било кој домашен суд или еве сад ајде, дека таа всушност на вистински начин ќе ја просекуира загубата на човечкиот живот, така од наши членови на семејството загинат нели во некој немило случување. Мене димензијата на сето ми е Сашо иде во оној правец како ние не чувствувам дека има доволна волја за деескалација или за пацифицирање на терминот. Сега кога имате од една страна, па дури да ги погледнеш и од онаа руска димензија која што целиот свет нели ја гледа како агресорска во моментов, на кој начин тие ќе се повлечат или ќе прекинат со својата офанзива на специјална операција ако ги прогласуваме од старт за воени злосторници. Некако како што се развиваат заканите на слободната демократија во светот, не чувствувам дека се развива и одговорот на меѓународната заедница. Некако ова ми е мене реторика од можеби 90-тите, раните 2000-ти. Сега имаме сосема нова закана и некако тие слободни користења нели на воени злосторници ми делуваат, па дури и веќе видена епизода каде што мораме да признаеме дека Путин до сега неколку пати не затекна сите нас, говорејќи дека Македонија се составен дел на НАТО и на Европската унија, иако се уште не сме членка, неспремни да реагираме. Така да мислам дека реториката со масовни гробници, иако се сочувствувам со украинската страна. Па да знам, ама тоа се случува кога ќе настане агресија врз друга земја, тоа не може да се избегне. Бидејќи меѓу другото јас се согласувам дека реториката е важна, бидејќи треба да се претпостави дека кога еден ден ова ќе заврши во смисла на директни конфликти така натаму, ќе дојде фаза на правни расчистувања, па дури и расчистување на ниво на репарации, на ниво на одштети, тие нема да бидат само лични, семејни и така натаму, бидејќи многу луѓе се или ќе загинат, тоа е неизбежно, туку ќе биде и штетите. Украина ја процени до сега својата штета, тоа е прашање колку може човек да се потпре на какви се тие проценки, но негде на 600 милиарди долари до сега или евра, сега нема држи да што и расне, градовите може се да уништени, расте, срозени. така е, кој знае колку чини материјално, а нематеријалните штети се огромни. Предпоставувам дека и заради тоа се водат овие сега војни на обвинување, како ќе се квалификува, кој збор ќе се употреби. Точно. Мене она што исто така ми фати око, иако ја не сум воен експерт, предпоставувам некој генерал или подобро би знаел да го искоментира тоа од мене. Јас имам проблем во иако нели информациите се ограничени во Украина, имам проблем во идентификување на страните кои што војуваат. Освен ознаката нели Z што ја користат поборниците на волјата на Кремљ, ние не видовме дека конкретно, освен авиацијата говориме, али цивилната пешадија е конкретно руска професионална руска војна. Може би се украинци од истокот, чеченските сили се многу присутни. Има дури од сите нели републики во Кавказот одредена
кој на пример странец е во конфликтот во Босна да го земе? Како на пример некој странец можеше да разликува кој е србин, кој е бошњак или Добро, кој е таму хрват? е сепак Да. најголемиот дел официјална руска војска. Авиацијата, пешадијата, па, се уште 150.000 луѓе не се увезени ни од Кавказот, ни од Сирија, ги има, ги 300 повика и и нешто така. милиона е државата, огромна е нивната воена моќ, неспоредлива е дури Руската држава е 142 милиони официјално. Целиот е се разберев целиот да, поранешен, да. Тоа е огромна маса Добра, на ама луѓе, што тоа значи платеници. во формално правна смисла, што значи да. тоа? Дека командува со нив Кремљ или Па не секогаш, командува? па секогаш на крајот на денот ќе дое кој има командната одговорност. Ние можеме да имаме платеници што сме ги платиле. Можеме да имаме доброволци од разен мотив, може има и такви што ја поддржуваат нели таа страна. Ама контролата на тие луѓе, мојата теза е дека уредната војска, без разлика на која страна, шансите да спроведе таков чин се многу послаби од оние што се доброволци, од тие што се платеници, пошто и сите воени злостори се... Таква е претпоставката, ама Точно, тоа точно, сега не нормално, може да се нормално. утврди. Бидејќи меѓу другото, факт е дека конкретно Буча беше окупирана од руска страна, дури таму се спорат и кога се повлака русите. Русите тврдат 30 март, украинците велат 31 и така натаму. Вчера Нью Йорк Таймс ги објави сателитските снимки дека таму труповите лежат на улица 3 недели пред да се повлечат и така натаму. Тоа е една жална слика. Но сакам да кажам, никој точно и не знае која точно единица била окупацијска и дали таа единица е комплетно регуларна армија или се доброволци. Има една шпекулација дека таму имало и чеченци и така натаму. Сепак одговорноста оди на Путин и на Кремљ, бидејќи тие ги прифатија во своите состави, ги повикаат, дури ги плаќаат. Не само Вагнер групата, туку и доброволци од Сирија. Сашо, ќе се согласиш дека имаше и онакви запрепастувачки видеа од други краеви на Украина географски, каде што имаше одредени сили кои што возеа луксузни автомобили, Порше, Ферари, па со секакви знамења закачени нив. Да, некој со ознака на Z, некој не, но поентата се врши грабеж, се вршат плячки, двете страни го злоупотребуваат. Една хаотична ситуација како во секоја војна би се рекол. Но она што за мене Украина е многу специфична е бидејќи е фактот дека може да се поврзат настаните со уште еден сличен во кој што можеме да направиме паралела. 2014 година, Сашо, ако се сеќаш негде летото, чина мислам август-јули, имаше малезијски авион кој што од Холандија замина нели кон матичната држава. Тогаш беше во екот нели на оние случувања на истокот и на југот од Украина и авионот беше соборен со ракета ПУК, се вика моделот, кој што е од советско производство. Тоа е толку често употребувано оружје во постсоветските републики, што самиот чин 300 луѓе го загубија животот, од нив беа негде деца 82-3, со се персоналот, така натаму. Истиот чин беше употребуван како, да речеме, некоја си постара катастрофа од овој вид на украинско тло, за да се вклучи меѓународната заедница, нормално од истите причини како и сега, но само во помалива димензија во тоа време. Но сето заврши со меѓународна истрага, каде што меѓународните истражители, претпоставам сега ќе бидат многу поуспешни, не успеа да најдат кој го испукал, туку само моделот, дека од такво оружје, од таа и таа некоја си територија, не се знаеше ни дали е руска, ни дали е на оние делови кои што ги контролираат бунтовниците или како и да ги наречам. Но ете чин, пред 7 години. Така и сепак на крајот на криштата, кога ќе влезеш да окупираш туѓи територии и да те праша некој, а што мајка барате вие во Киев и околу Киев, и кога немате одговор за тоа, потоа не може да се жалите дека ве местат и ви прават, дури и да е така, и ви прават... Љубовта и во војната се е дозволено. Така што првото прашање, а што барате вие во Украина воопшто да се движите со тенкови и со авиони. Александар, јас ја чекам Кристина Атовска да се вклучи на нашата зумовска линија. Мислам, така е, секој момент ми велат од режијата дека тоа ќе се случува. Добро, уште една работа дали си, бидејќи ги следиш настаните така натаму, со Христијан разговаравме пред тоа, некако како целата оваа, да кажам, една класична војна која што се води, дури гледаме дека таа се води многу, јас, например, не очекував дека ќе има толку вклученост на механизација во оваа војна, тенкови, борни коли, баш како што пред 50 години се водел. Ти изненадува аспектот дека
би рекол, недостасува хибридна војна, дека во суштина нема она што секогаш се најуваше дека дојде ли до овој вид на војна, тогаш во виртуелната реалност ќе биде многу голем судират. Ми недостасува тој чин, не е дека е тоа добро да се случи. Механизацијата која што се изгуби на двете страни е огромна. Тоа мене ме говори дека тие возила, нели, како и автомобил, ако не се вози, не се регистрира така натаму, дека иако се можеби големи на бројка силите на истокот, конкретно тука вклучувајќи Украина во таа крајно компликувана ситуација, нивното оружје не е мобилно, нивното оружје не е одржувано како оние, нели, на условно кажано на нашата страна од завесата, бидејќи нели сме составен дел на НАТО. Хибридната војна недостасуваат користењата на дронови во најголем, освен украинците во самоодбрана што ги користат, меѓутоа тоа се турски, што мене ми говори дека се уште многу тешко да се дефинира што се случува. Војната криза наликува како во 39-та да се спроведе со класично вооружување, со фронтовска битка, војници од двете страни купуваат дровови. Тоа мене ме запрепастува што во 2022 година не сме некако на Да, нема прецизни напади, нема таргетирани центри каде што ќе се изврши таква специјална операција како што велат русите, него едноставно се стигнува, се уништува град, се плячкаат сите ресурси, се одземаат сите средини. Јас не го разбирав мотивот на еве чеченците ги споменавме, што чеченците бараат таму. Мотивот може да е тој. Кој дојде? Добро, да, сега во такви, кога се прават од овој обем на операции, кога де факто на руската, мислам, не е спорно е дека руската страна потврди вон сите очекувања, мислам, бидејќи за неја имаше очекување дека тоа, па и самиот Кремљ, дека ќе биде тоа неколкудневна операција, пресврт и така натаму и потоа преговори. Можеби е дури стратешка некоја точка, што ако ова не е максималниот потенцијал. Можеби тоа се регрути од истокот, можеби намерно се користат. Занимлива една бидејќи препладени сме со различни анализи, една анализа вели дека русите практично ударните трупи кои што ги имаа во првите влегувања и тоа се сепак претпоставка беше дека се најелитните и така натаму, дека нивните технички помагало, особено возилата, борбените коли, па и тенковите се правени со помала отпорност на овие, да кажам, челикот, за да бидат полесни бидејќи ги транспортираат со авиони. И дека сега тоа се покажува. Мислам дека и американците слично им се случи во Афганистан кога испратија хамвија, хамери и така натаму, неприспособени за тој вид на борби, па потоа додаваа, ги преправаа и така натаму. Па и голем дел на оружјето што сега за жал дури долго време се користеше и во сирискиот конфликт, остана заглавено на Блискиот Исток токму од тие причини, претешки да се вратат на брод назад, веќе употребување никој не сака да ги реупотребува. Просто ги допуштија таму. Да, мислам дека истото се случува сега во Украина. Океј, Александар, јас ја гледам веќе Кристина Атовска која што ми се јавува од Кристина, те имаме соседскања, не знам дали не слушаш со тонот, но негдека си. Те слушаме и ние одлично. Каде се наоѓаш, Кристина, што има околу тебе, што се случува таму? Ние сме на, па не можам да кажам дека сме на половина пат, долг е патот. Прво да се исправам за информациите кои ги кажав во првото вклучување. Градот Житомир внатре во градот не беше окупиран, окупирано беше се околу него. Сите патишта околу градот ме поправија тука украинските колеги. Немаше воопшто пристап, влез, излез, било какво мрдање внатре и надвор од градот. Така што ние очекуваме по патот да видиме последици од таа окупација на автопатите, но дотаму ќе поминеме низ многу села кои беа бомбардирани, како Јасноирка, тоа е едно од најбомбардираните села кои треба да го видиме, односно да застанеме на патот до Житомир. Сега се уклучив малку порано, го слушав вашиот разговор, барем последниве неколку минути. Јас нема да се согласам со тоа дека целата војна се води на теренот и со стари методи, напротив, се војува и со дронови, се војува и со бомби. Бомбите им беа доста прецизни на многу места каде што падна. Таргетиран беше, например, шопинг центарот во Киев и токму таму падна бомба. Таргетирани се депоата за гориво и точно таму паѓаат тие руските проектили. А што се однесува до украинската одбрана, сведочевме сите волови како украинските дронови пукаат во
руски дрон и тој како паѓа на земја, ние тоа го гледавме, тие изгледаат, ако погледнете навечер на небото, изгледаат како звезди, но со оглед на движењата можевме да заклучиме, дури еден колега направи една снимка и ја сними, така што би можела да се покаже на јавноста дека се води и таква војна со дронови и како што кажав, токму украинските дронови го прават тоа наблюдување и откако Западот испрати повеќе оружје, многу поактивно и многу потаргетирано ги напаѓа и руските дронови, но и руските проектили од земја. Кристина, само уште да те прашам, бидејќи се движиш по патиштата, еве, излезени сте, каква е фреквенцијата на возила? Кои се вози во овие моменти? Патуваат ли украинците? Има ли многу цивили? Гледам дека си на некаков паркинг, работат ли бензински пумпи, продавници, така како изгледа животот ваму каде што врвите низ овие места? Така, автопатите се делумно празни, има цивилни коли, има новинарски коли кои се движат означени како прес, но не можам да кажам дека има голема гужва на автопатите, што се однесува до овие вакви точки како што застанавме ние сега за ова линковско вклучување, да бензинските станици попат работат барем до овде, но ние уште сме на западот на државата, уште не сме стигнале до овие источни градови, поточно до овие централни градови кои се во близина на Житомир, така што таму се уште не знам каква е состојбата. Но овде каде што сум, сите станици, бензински станици кои досега ги поминавме работат, а фреквенција има, но не е голема. Функционира ли плаќање, да речеме, со кредитни картички, со дебетни картички? Тој систем функционира? Функционира, сашто целиот систем е вратен назад во потреба, само првите денови од војната, првите 3 до 4, како што ми кажуваат овде, кога беше паника, кога не се знаеше што се случува се уште, само тогаш имаше секакви блокади. Инаку системите на плаќање работат и можам да кажам дека украинците имаат завиден систем на плаќање, тие може да плаќаат било како, плаќаат со мобилни телефони, се тука функционира на едно многу далеку поразвиено ниво него отколку што ние сме запознаени. Кристина Атовска, благодарам и за ова вклучување, остануваме и понатаму во контакт. Твоето патешествие, би рекол, кон истокот на земјата и кон југот ќе ги следиме и на порталот на Слободен печат. Се разбира, најважно е сепак да сето тоа помине безбедно и на крајот нема, како што и неколку пати сме говореле, нема новинарска сторија што е поважно од безбедноста на новинарот. Така што заборавете тој вид на храброст и тоа апсолутно во нашата професија не е препорачливо. Александар, еве, ја слушаме Кристина, јас се обидувам секојаш да добијам и атмосфера, затоа што во принцип кога ќе испратите дописник, вие во суштина добивате атмосфера, затоа што другите анализи ние можеби повеќе ги имаме од тука, бидејќи читаме и така натаму, некој што се движи на една точка и така натаму. Се чини дека руската, да кажем, цела операција полека почнува да се повлекува кон југ и кон, да кажем, југоистокот на земјата и како што најавуваше и Путин, иако тоа сега не се одвива можеби со таа брзина која што украинците ја посакувале, оди кон оние две одцепени републики, на крајот може да се сведе целата приказна на вистина околу тоа и околу зазимање на целиот оној приобален појас, затоа Мариупол, затоа Одеса. Од прилика тука ли се проценките дека ќе застане целата војна? Во она што за сега имав барем можност да го добием како информација, многу е тешко да се предвиди што точно Путин знае. Но она што верувам, затоа и можеби најжестоки се битките на југот и на истокот од Украина, бидејќи тие луѓе веќе од 2014 до сега се воени ветерани, живеат под стрес на војна, живеат во опасност на војна, нивните цивили, конкретно во тие делови, регрутите се искусни воени ветерани и употребливи и знаат да се спротивстават. Стравам дека ако падне истокот и југот на државата, да, најголема стратешка вредност во овој момент, дека Украина ќе биде во многу понезавидна положба, особено северниот дел ќе бидат одсечени. Проблем исто така што Белорусија ќе прави во овој момент, доколку и тие се вклучат во конфликтот, тогаш веќе
Мислам дека Лукашенко е поуплашен од Путин. Па да, Бидејќи мојата проценка Ама е не дека тој прекин- ќе падне 5 минути, Пред, ако дојде да, до паѓање Путин, овој 5 минути пред да падне. Не прекинуваат со испраќање на мигранти од Блискиот исток. Полска се жали, тоа е дестабилизирачки фактор. Тоа е веќе Да, ама специјално. Лукашенко внимава да не се вмеша директно тој воено, ги прави сите други обструкции, политички се поддржува и слагам, се што се може, ама внимава ако може да остане во ова, барем да не биде имплицират во таа смисла. Така барем мене ми се чини. Ќе трае ова изгледа, навистина уште неколку недели, барем доека не видиме што точно е сега планот на Преговорите, мировните преговори не се одвиваат воопшто на начин на кој што барем налекуваат. Ако ги компарираме со ние од војните во поранешна Југославија, барем тие што не се нам поблиску и емотивно и физички, во првиот момент кога имаше преговори и во Босна и во Хрватска и во соседна Косово и така натаму, сите представници на сите страни на високите структури се сретна. Сега не имаме некој си клише. Добро, да тие преговори се разговори за практични теми, размена на заробеници, и ова деблокирање може да биде. на некои работи. Меѓутоа- Тоа се чини дека тоа се одвива на некој ниво. Се Да, случуваат некои. но беа притиснати од така условно кажано меката моќ, каде што сите страни веќе беа присутни во сите конфликти. Тука ние не го гледаме тоа. Некој си министер на култура беше испратен од украинска страна, не беа познати руските представници така натаму, на нешто што може да се случи, не може да се случи, па контрадикторни изјави на двете страни. Ова ќе биде крај, нема да биде крај, вака ќе преговараме, така ќе преговараме, едно големо море од нејасноти. Мислам дека истокот и југот на државата сериозно ќе бидат проблематични точки, уште попроблематично е бидејќи ќе се доближи до Молдавија. Нели тоа се практично Доколку падне Одеса и така натаму, исто тоа така не е една од- држава на НАТО, Романија е под притисок, тие имаат кирилично писмо, нели. Така да. Во секој случај ќе видиме што и како ќе се Да, случува. се За слагам. сега ова што се одвива е она што можеме денеска да го пресечеме, а тоа е дека конфликтот продолжува и се усложнува на некои точки, особено со повлекувањето на руските трупи. Александар Савриновски, благодарам за ова гостување.